Во Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во Кочани деновиве се направени кадровски промени. На местото на досегашниот претседател Дарко Стојчевски е именуван Кирил Ѓоргиев. На пресконференција тој ја информираше јавноста за овие промени, при што истакна: Оваа функција ја сваќам не како привилегија, туку како одговорност, бидејќи ја претставува најголемата и најуспешната политичка партија во Република Македонија, тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Овде сакам да нагласам дека нам, како млади луѓе, посебна должност ни е да ја градиме демократијата, толеранцијата и меѓусебното разбирање, бидејќи сметам дека така ќе го подигнеме моралот и ќе постигнеме просперитет со кој ќе ги подобриме условите во општеството во кое што живееме. Овде сме да си помагаме едни на други, без разлика на националност и вера, бидејќи сметам дека за сите има место во ова општество во кое што живееме. Мојата цел како ново избран претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ е активно вклучување на секој поединец кој што изразил подготвеност да се активира во структурите на Унијата на млади сили. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да биде расадник на креативни идеи, ќе продолжи да работи за подобрување на условите и на животот на младите луѓе во општеството во кое што живееме. Па така, како претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во Кочани ќе се залагам и ќе ги застапувам интересите на младите луѓе со цел тие да бидат поактивни во општеството во кое што живееме.